pobedom i za našu državu Republika Makedonija. На борбата 52 килограми, Димитров Владимир Бугарија, црвен дрес, Трајков Горан, Македонија, во син дрес. Мала поврда на нашиот репрезентативист, но сепак се е во ред и борбата продолжува. Прва добра акција и прв поен за македонскиот репрезентативец Трајков. Минаа 2,5 минути од борбата во 52 килограма, Димитров Владимир Бугарија и Трајков Горан Македонија води нашиот репрезентативец со 1:0. Thank you.
4 минути борба. Останува во сото на Трајков Горан Денисов. Ако за ваш подсмик, ова се елиминациите на 18-тиот традиционален македонски бисер. По планената програма започнува во 17 часот. Во 18 свеченото отварање и ќе трајат елиминациите се до 21 часот. Во моменту ще еден поен за Трајков Горан. Последната секунда, Трајков во доби и третиот поен, 3:0 и победа на нашиот репрезентативец.